Регионот покажува дека знае да работи заедно, дека може да создава заеднички дигитален пазар и дека може да биде дел од Европската дигитална декада. Денес зборуваме за една тема што не е само технолошка промена, туку суштинска револуција која обликува иднината на сите нас. Дигитализацијата. Дигитализацијата не е за машините, таа е за луѓето. Таа е за мајката која сака побрзо да го запише своето дете во градинка, за пензионерот кој сака лесно да ја добие својата пензија, за студентот кој сака пристап до знаење и книги онлајн, за секој граѓанин кој сака да ја чувствува државата како пријател, а не како противник. Технологијата треба да служи на човекот, а не обратно. Тоа е наша цел. Нашата визија е држава која ќе биде целосно дигитална, транспарентна и ефикасна. До крајот на мандатот сите јавни услуги ќе бидат достапни онлајн. Секој граѓанин ќе има свој дигитален идентитет и пристап до сите институции преку мобилен телефон. Ќе создадеме генерации со дигитални вештини, ученици кои ќе бидат конкурентни со своите врсници во Европа. The numbers tell the story. 31% of citizens across the Western Balkan use online banking. 36% shop online. 27% access to digital education. But only 20% use government services. We must do better. That is why the Western Balkan Six joint statement on digital identity wallets and trust services is so important.